Добар ден, господине. Добар ден. Вака, јас вршам истражување во врска со дебелината. Според последните проценки во Република Македонија секој втор има проблем со дебелината, а секој трет е дебелјудско, да не речам. Сега вака, дебелината е причина за ризик од повеќе од 200 хронични заболувања. Лошо. А ве гледам и вие машала така си имате виша килограми. Тут и мечка се направив. А не бев ваков. Лани до 31 мај ја бев коска и кожа човек. Како дојде нова влада? Како ми се отвори апетит? Абе по цел ден само јадам и јадам. А која е причината за вашето прекумерно јадење? Од радост. Значи ја јадам само од радост, види. Се радувам за надворешнава политика, се радувам за внатрешнава политика, се радувам за бизнисот, за инвестиции што ни доаѓаат. Се радувам на сонце, ове. Кога ни во време на СДС, у почеток на март сме имале вакво сонце. Никад. Се радувам што имаме вакви политичари што не викаат Северна, туку само Македонија. Значи од сабајле до вечер само се радувам и јадам. Фала многу. Значи да заклучиме, вие, господине, се дебелеете заради успесите на владата, На владата така? и од радост, да. Да. Фала многу. Да ми се здрави живи сите. Пријатно. Сите, митковски компанија, министри, пратеници, Да се живи и здрави, ајде. Се не било. Пријатно јадење. Сакаш грошчено? Не, фала. Нема проблем. Добар ден, господја. Добар ден. Како сте? Да. Зошто толку разочарано го кажувате тоа добро? Зошто? Од нова година до сега сум поправена 8 кила. И на некоја ригорозна диета сум, ама не ми иде слабењето. Каква ви е диетата? Каква ми иде? Таа со месо и салата. И секој ден си јадам пола кило месо и краставички, домати, зелка, зеленчук. Сега ве сваќам, вие сте разочарани бидејќи диетата ви е скапа. А не. Напротив, од кога дојде новата влада, да ви кажам, од партија ми дадоа едно убаво место и имам пари, што сакам тоа да си купам. Не е проблем тоа, ама една друга мака има. Што? Абе, месо и неколку дена не можам да отидам у ВЦ, а и плюс слабо ми оди слабењето. Фала ви многу, господјо. Да заклучиме, од кога дојде оваа влада, народот се уби од јадење месо, пошто има пари. Добро. Дечко, замашала си? Машала. Ќоти ко баскет да сум голтнал, да ти кажам. Од што се гоите вака? Абе, Мицко нели отиде на инаугурација на Трамп и со другарите гезме правиме. Отиде со Орбан се сретна, пијачка цел ден. Отиде се сретна со Ердоган. Абе, у една викендица сме славеле, 2 дена не може да не истераат од таму. 2 дена. Аце најави брза пруга ке градална кај Србија. 3 дена од маса не станавме. Тошковски ке го стредал со бракеот. Сарми, цел ден јадење. Така, штрака, бутај сарми да ти кажам, друже, од јануар навака само нешто славиме, бутаме, јадеме. 15 кила си имам збумбарено. 15 кила. Па треба да се ставиш на диета, да ти кажам. Па, не е до мене. Не е до мене, до вие од владава, они зафркаваат. Они малце да запрат со тие нивните офанзиви. Ја одма се ставам на диета, ама не запираат, бе. Не запираат и тоа е проблем. Проблем не само за мене, за цело друштво е проблем, пошто мора да славиме, разбираш. Па проблем е мене, женската ми раскина. Ама да ти кажам право, у задње време не мислам ни на жени, само на јадење мислам, бе. Фала многу, дечко, еве сега вака може заклучокот да гласи: вака не беше во времето на СДСМ. Тогаш сите беа слабички и неухранети, па за доброто на граѓаните и нивната линија и порачувам на
Илинденска. Владо наша мила, кочи више, народот се гои и едвам дише.